Вештачка смеа. Гарфилд, појадокот е готов! Додека вие јадете, јас ќе одам до пазар. Дали слушнав некој како се смее? Ти направив палачинки. Нешто овде не е како што треба. Штом не јадам, нешто не е во ред. Оди, што е работата? Добро, тогаш ќе откријам што се случува овде. Еве, или изеди ги овие, или закопај ги во дворот. Каде е шефот? Во канцеларија е, но не сме завршиле оваа сцена уште. Подоцна. Добро, момци, 5 минути пауза. Сега, зад оваа врата се наоѓа студиото каде што го снимаме шоуто на Гарфилд. Колку луѓе овде го гледаат шоуто на Гарфилд? Да видам рацете горе. А, да, јас сум го видел шоуто. Ми се допаѓа кучето, знаеш, она со јазикот. Од една страна, без автограми. Многу едноставно, Гарфилд. Му додаваме на шоуто лента со смеење. Лента со смеење? Да, често го правиме тоа во овој бизнис. Додаваме претходно снимени аплаузи и смеење. Тоа е тоа. Тоа прави емисијата да изгледа малку позаслужна за аплауз и за смеење. Зарем тоа не е мамење? Ние на тоа гледаме како подобрување на реалноста. Дозволи ми да ти демонстрирам. Еве еден комичар кој неодамна го имавме на една од нашите емисии. Не, јас сакам да ти кажам. Влегува човек кај доктор и му вели: „Докторе, кога правам вака, ме боли.“ Докторот се врти и му вели: „Е, па не прави така.“ Не е многу хумористично, ама гледај со лента за смеење. Слушај. Влегува човек кај доктор и му вели: „Докторе, кога правам вака, ме боли.“ Докторот се врти и му вели: „Е, па не прави така.“ Не е поедноставно само да го направиме посмешно? Да се разбереме за едно нешто, Гарфилд. Ние тебе не ти кажуваме како да јадеш лазањи и како да им досадуваш на малите кутриња. И немој да ни кажуваш како се снима емисија, јасно? А сега да те запознам со Рози. Рози? Рози, еве ја. Здраво, Рози. Здраво, шефе. Чекај, еве еден аплауз за тебе. Верувам дека ја знаеш нашата главна ѕвезда, мачорот Гарфилд. Гарфилд, еве за тебе еден аплауз. Упс, погрешно копче, извини. Рози ги пушта сите аплаузи, смеење и звучни ефекти за емисијата. Токму така. Супер, нели? Не се согласувам со тоа што ставате лажно смеење и аплаузи во моето шоу. Но штом го правите тоа, сакам кај мене да има повеќе отколку кај другите. Епизодата која ја снимаме денес, случајно да не го има Нермал во неа, а? Да видам. Да, да. Нермал гостува во оваа епизода. О, го обожувам Нермал. Тој ми е омилен лик. Изгледа бев малку некултурен со онаа група туристи кога се разминав со нив пред малку. Ќе им надоместам. Се извинувам, народе. Извадете листови за автограми или моја слика во природна големина, ако имате. Сѐ ќе ви потпишам. Ајде, побрзо. А сега, следната станица на нашава тура е... О, гледајте кој доаѓа. Нермал! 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 Навистина, може еден автограм? И за мене автограм. Ти си ми омилен лик. Одличен си, Нермал. Знаете, обожувам да го гледам неговото шоу. Тоа е моето шоу. Извинете? Шоуто во кое игра Нермал, тоа е шоуто на Гарфилд, а јас сум Гарфилд, ѕвездата на тоа шоу. Чудно, го гледам тоа шоу и не се сеќавам дека сум те видел. подготвен за снимање, Гарфилд. Донеси го кучето и да продолжиме. Ми треба оди на сетот и во оваа сцена ќе имаме гласно јадење. Донесете ми јазик, ве молам. Шоуто на Гарфилд, епизода 55 со наслов „Смеење во конзерва“. И снимаме, акција! Реплика. Нешто овде не е како што треба, штом не јадам, нешто не е во ред. Па, добро. Нешто овде не е како што треба. Штом не јадам, нешто не е во ред. Здраво, Оди. Спремен за појадок? Ќе треба да го почекаме Џон да се врати од пазар, така да јас ќе дремнам. Сега следува сцената на Нермал. Ќе му дадам добар аплауз. Доволно е, Рози. Значи, види кој ни е овде. Е, така е, Гарфилд, и та сум јас, Нермал, најнеодоливата мачка на планетава. Не можам да го поднесам ова. Ви благодарам, ви благодарам. Прекрасни сте, прекрасни сте, навистина. Многу ве сакам, прекрасни сте. Ова мора да престане и мислам дека знам како да го направам тоа. Еј, Рози, шефот сака итно да те види, побрзо. Ама мора да додавам смеење и аплауз на оваа епизода. Како? Јас ќе те заменам додека се вратиш. О, добро. Благодарам, благодарам. А сега штом шоуво остана во мои раце, ќе испеам една песна. Е, добро де, добро, смирете се. Не, не мора да пеам. Можам да ви одиграм еден танц, на пример. А? Еден танц, а? Е, па тогаш ти треба и музика. Малку е бавна, зар не мислиш? Здраво, шефе. Шефе? Добро, знам кога не сум посакуван. Од кога тоа? Што се случува? Во ред, знаеме дека си таму. Излези со рацете горе. Со рацете горе? Не, не, о, не! Мора да најдам место за да се сокријам. Овде никогаш нема да ме најдат. Се надевам дека нема. Тоа звучи како стампедо од говеда. Во студио? Гризли мечки, лавови, тигри, мечки, о, Господе! За што ли служи ова, на пример? Звук на левораки зомби гулаби од планетата Тралфас кои напаѓаат со зрачни бомби. Хеј, зошто да не? Левораки зомби гулаби од планетата Тралфас кои напаѓаат со зрачни бомби! Ау! О, Боже, помош! Левораки зомби гулаби од планетата Тралфас напаѓаат со зрачни бомби! Помош, спасете ме! Помош! Гарфилд, што правиш со мојата машина за смеење? О, Рози, зошто не си на своето работно место? Но овде сум. Мислам, тој ми рече дека ти си ме Без оправдувања. Отпуштена си. Отпуштена. О! Земи ја таа глупава машина со себе. После ова, не сакам да чујам повеќе вештачка смеа на шоуто на Гарфилд. Изгледа те отпуштија поради мене. А, моја вина е. Не си ја вршев работата како што треба. Сега прашање е каде да најдам нова работа. Рози ја отпуштија од работа. Оди, ја избркаа поради моја вина, јас ја намамив да си замине од својата работна позиција. Можеби знам едно совршено место за тебе и твојата машина. Добра вечер, ова се вечерните вести. Невработеноста достигна нови рекорди. Воздухот кој го дишеме е полош од било кога. А научниците велат дека Земјата се приближува до Сонцето. Ете ти работа. Тоа е нешто на кое очајно му треба смеа. Еј, Рози, што велиш за малку аплауз да го завршиме овој цртан филм? Хо-хо-хо, следува веднаш. Нема да ми се придружиш во поклонувањето? Благодарам, благодарам, вие сте прекрасна снимена публика, благодарам.